Продолжува трендот на недоверба на граѓаните во политичарите, дури секој трет граѓанин или 30,1% нема доверба во ниту еден политичар, покажува најновото истражување на јавното мислење спроведено од агенцијата М Проспект. Сепак, меѓу политичарите, актуелниот премиер Зоран Заев и лидер на СДСМ и натаму има најголем процент на доверба, односно 18,3%, а лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски од 11,7%. На истото прашање пред една година Мицковски имал помала, а Заев поголема доверба. Во 2018-та на Мицковски му верувале само 2,9%, а на Заев 24,1%. Во анкетата, чии резултати се поклопуваат со истекот на две години од мандатот на актуелната влада, трет политичар во кого граѓаните имаат доверба е екс-премиерот Груевски со 5,2%. Али Ахмети има 4,2%, а председателот Пендаровски е со нешто помала доверба од 4%. Неговиот против кандидат на изборите, професорката Гордана Силјановска, има доверба од 3,2%, екс-председателот Иванов од 3%, на Зијадин Села му веруваат 3,5%, а на Билалка Сами 1,8% од испитаниците. Резултатите од најновата анкета покажуваат раст на рейтингот на ВМРО ДПМН и мал пат на рейтингот на СДСМ во споредба со минатогодишната анкета. Доколку утре се одржат избори, најмногу гласови би добила ВМРО ДПМН. Секој четврти граѓанин или 25% би гласале за опозицијската партија, додека за владеачката би гласале 23,1%. Споредено со 2018-та, за СДСМ се изјаснија 25,5%, а за ВМРО ДПМН 20,6%. Победник во албанскиот блок би биле Дуи со 5,1%, за Алијанса на албанците би гласале 4,2% и за Беса 2,1% од граѓаните. Кај македонците, секој трет или 34% би гласале за ВМРО ДПМН, 26,6% за СДСМ. Од етничките албанци 22,6% би гласале за Дуи, 10,3 за Алијанса, 10,8 за СДСМ, а 9,8 за Беса. Теренската анкета на М Проспект е спроведена на 1000 испитаници во периодот од 15 мај до 7 јуни, со веројатност на точност од 95% и со грешка од плюс или минус 3%.